Учебници со интерактивни содржини во кои се пополнува, пишува, црта, подцртува, сече. Учениците немаат обврска да ги враќаат. Ова се очекува да стапи на сила кон средината или најдоцна до крајот на идниот месец како дел од измената на законот за учебници за основно и средно образование, со што родителите ќе бидат ослободени од должноста воведена со распределбата на бесплатни учебници. Нема да се враќаат оние учебници во кои учениците пишуваат, а се однесува на учебниците од прво до трето одделение. Меѓутоа, тие информации званично ќе ги допиеме со измените и писмено известување од страна на Министерството за образование до Одделението за образование во Општина Битола и секако до сите општини во Република Македонија. Покрај ненавремената дистрибуција на бесплатните учебници, лани со проблем се соочија и учениците од средните стручни училишта поради немањето учебници со одветни неизмените на наставните планови и програми, зашто врз веќе постоечките учебници никој години наназад не направил измени. Тата година и оваа година министерот најави дека тие проблеми ќе се надминат оваа година и се надеваме дека учениците во средното стручно образование оваа година ќе почнат со бесплатни учебници и ќе нема проблеми како што имаше минатата година, а цела оваа година Бирото за развој на образованието и стручните служби кои што беа задолжени за учебниците во средното стручно образование многу работат и се надевам дека оваа година тие проблеми ќе бидат надминати. Лани за прв пат се воведе наставна програма по електронски пат, што направи доста конфузија како кај родителите, така и кај децата. Ќе се учили и оваа учебна година со помош на компјутерите. Значи, се што е новина и се што ќе биде внесено и во наставните планови програми, и во средните, и во основните училишта, за се ќе добиеме информација од Министерството за образование и наука и посебно од стручните служби кои работат на таа проблематика. Инаку владиниот проект Бесплатни учебници за учениците од основното и средното образование почна со реализација од лани. Списоците што училиштата ги правеа за набавка на учебници ќе служат за евиденција при враќање на истите. Учениците кои ќе одат на полагање по одреден предмет ги враќаат учебниците со кои завршили, додека учебникот по кој се на поправен испит го враќаат откако испитот ќе го положат. За годинава се предвидени 90 милиони денари буџетски пари за набавка на учебници.